Ја само останувам на надежда дека навистина во вака силно изразени пријателски околности со сите соседи и со Република Грција имаме поголеми шанси од порано да изнајдеме решение. Нема никакви новини, а очекувам дека до крајот на овој месец ќе почнат да се раздвижуваат работите, макар на преговарачите со господинот Нимиц, стојам на располагање за премиерско ниво, министерот за надворешни работи е подготвен, веќе разговаравме со претседателот на државата, по основа на оваа прашање Македонија мора да биде подготвена за исчекор, конечно, во решавањето на оваа прашање. Јас се надевам дека опозицијата исто така ќе биде вклучена максимално, но не за нови блокади, не за нови одложувања, туку во функција да направиме се, да изнајдеме решение за овој горлив проблем, кој што е кочница на Република Македонија за незините интегративни процеси.